Максот и новите советници ќе има два предизвика. Еден мал предизвик и еден голем предизвик. Малиот предизвик е да покажат различно владеење од она на Никола Груевски, ВМРО-ДПМНЕ, а тоа е лесно. Лесно е нашиот Максо, кој е чесен, со кредибилитет, со интегритет, да покаже како се владее чесно, многу поразлично од Груевски и сите нивни досегашни градоначалници. Големиот предизвик за нашиот иден градоначалник е како да се гради по план. Чесно и одговорно, квалитетно, како да се обезбеди инфраструктура во секое населено место во општина Куманово. Како до секое населено место, како до секоја куќа да има одвод, довод, водовод и канализација. Предизвик е како да се обезбеди чист воздух и чиста вода за сите нас. Сите, независно од етникум, вера или политичка партија, го дишиме овој воздух и ја пиеме оваа вода. Тоа мора да се промени на подобро. Предизвикот општината да продолжи да биде соодветен сервис на граѓаните и да ги обслужува сите како што беше и досега. Предизвикот да се овозможат сите предуслови за кумановчани да имат мегдан да останат да живеат тука, да створат свое семејство, да творат и работат и тука да стареат. Предизвикот да се обезбеди живот за сите во Куманово. Знаејќи ве сите вас, оваа цел ќе биде постигната. Драги советници, драги присутни, почитувани претставници на највисокото политичко раководство, почитуван Максо. Познавајќи те тебе, драг мој другар, познавајќи ги сите кандидати за советници, познавајќи ве сите вас, знам едно. Општина Куманово ќе добие историски тим, кој што ќе ја продолжи добрата практика тука и од оваа општина ќе направи општина за пример, а сите вас горди кумановчани. Да сте живи и здрави, одиме во голема победа во прв круг. Да живее Куманово и кумановчани!